Лажат, чудо е кога зборуваат за заработка во Германија, вели гастарбајтер од поранешна Југославија кој живее и работи во Германија, а на YouTube се прослави со видеа во кои зборува за тоа како на вистина живее и работи во Германија и колку заработува. Момци, ќе ви ја кажам вистината, 100% како што е, за 3 секунди. Повеќето од нашите овде заработуваат помалку од 2000 евра нето, посебно жените, бидејќи чистат фирми и продавници и работат со скратено работно време. Овие работни места се максимум 6 часа, а тоа го надополнуваат со втора работа. И по правило се слабо платени, вели Алберт во своето видео. А неговиот татко додава дека во Германија треба да се работат две работи. Како што вели, тоа обично се прави со работни места на страна, кои не се оданочуваат и нето се заработува. На овој начин може да заработите околу 400 до 450 евра месечно. Да расчистиме, има и кои заработуваат на 3000 и 4000, но зависи кои се, каква професија и во која компанија работат. Познавам електричар кој многу заработува во Германија, работи во фирмата, но и после работа, а на вистина е мајстор, заработува како луд, вели Алберт. Таткото и синот наведуваат дека ако брачниот пар сака пристојно да живее и да заработува во Германија, мора и двајцата да бидат вработени. Prosjek vam je ovakav, evo sad ovo zapamtite dobro svi koji ovo gledate. Većina naših ljudi zarađuju ispod 2000 eura neto. Nebitno oženjeni, neoženjeni, većina ispod dvije. Ima ko zarađuje preko 3, 4, normalno. Се,